Утре се празнува Ѓорѓовден, празник посветен на Ѓорѓе од Кападокија, кој пораснал со учењата на Исус, а истовремено изобилувал со многу вештини. На своја 20-годишна возраст, служејќи во царската војска за време на царот Диоклицијан, достигнал и до чинот трибун, истакнувајќи со својата решителност, со својата храброст, со својата интелигенција и со својот голем потенцијал за стратегија, водејќи ги војските на царот Диоклицијан. Поради христијанството Ѓорѓи бил измачуван, но никогаш не се откажал од молитвата која му помагала да се извлече од маките на кои го подложувале. Потоа царот наредил та направиле тркало целото исковано со клинци и го влечеле по неговото тело, се додека целото негово тело не станало една крвава рана. Свети Ѓорѓи не потклекнувал на мачителот, но секогаш се молел на Бога и тој постојано во истиот миг бил исцелуван. Во регионот Ѓурѓевден се празнува на повеќе места каде се организираат куќни и селски слави. Во Штип граѓаните масовно одат на две свети места, односно познатиот Шардаван Баши, каде се собираат и христијани и муслимани, и кај светата вода посветена на Ѓорѓи покрај реката Брегалница. Па, Ѓурѓовден сега 20 години како се више слави на ова место. Сега почнува повечернината за утре на Ѓурѓовден, а сега е повечернината. Пошто утре постно, а сега е мрсно. Курбаните сега колат исто.